Штипските студенти и средношколци денеска беа дел од предавањето на познатиот универзитетски професор, писател, драматург, колумнист Венко Андоновски. Тој пред студентите и средношколците говореше на тема книжевност, а со наслов „Достоевски и Макдоналдс“. Малку необичен наслов, каде што сакам да фрлам поглед на тоа како се вкрстуваат денес западната и источната книжевност, односно што денес подразбираме под книжевност. Организатор на денешното интересно предавање е Филолошкиот факултет во Штип. Денес Филолошкиот факултет ја има таа чест да ви го претстави светски познатиот, но сепак наш македонски Венко Андоновски. Задоволството е уште поголемо што тој денес доаѓа како резултат на една осмислена активност на Катедрата за македонски јазик и книжевност на Филолошкиот факултет во Штип. Имено ние претходно имавме гости од Институтот за македонски јазик, потоа од Катедрата за македонска книжевност. Деканката на Филолошкиот факултет Драгана Кузмановска истакна дека денешново предавање на познатиот универзитетски професор Венко Андоновски е дел од одбележувањето на патронниот празник на Штипскиот универзитет.